Реставраторскиот центар во Лудбрег, Република Хрватска, постои од 1994 година. Од тогаш па наваму се конзервирани и реставрирани повеќе предмети, олтари, скулптури, текстил, слики. Сите овие работи се документирани, а со цел истите да им се прикажат на пошироката јавност, беа изработени плакати и постери кои битолската јавност имаше можност да ги види во завод и музеј. Како еден вид завршна презентација на работата изминатите години, центарот воведе употреба на графичка технологија за изработка на постери. Па ево, данас гостуемо со изложбом плаката којма презентирамо конзерваторско-реставраторски радове на... Оваа изложба е изложба на плакати со кои ги презентираме конзерваторско-реставраторските работи на предмети од дрвена поликромија и текстил кои се спроведува од 2000-та до 2012-та година. Воедно сакавме не само да ги презентираме нашите реставраторски работи, туку и да ја представиме нашата институција. Центарот во Лудбрег е еден одел од Хрватско-реставраторскиот завод, финансиран од Министерството за култура и е создаден како проект на соработка на баварските професионалци за заштита на спомениците на културата на Лудбрег и Министерството за култура, со цел во барокниот дворец да бидат депоата каде се чуваат вредните предмети, но и да се формира реставраторска работилница каде тие предмети ќе се обноват и вратат во матичниот објект. Изложбата беше отворена од директорката на Завод и музеј, Лилјана Христова, а на истата присуствуваше и хрватскиот амбасадор во Република Македонија. Со оваа изложба беа презентирани конзерваторските и реставраторските работи и проекти на најинтересните и најрепрезентативните примероци на хрватското културно наследство од континенталниот крај. Членови на Битолскиот завод и музеј минатата година ја представија својата работа во Лудбрег, а како продолжение на таа соработка е и оваа изложба. Имено, истата е организирана во соработка со почесниот хрватски конзулат од Битола и завод и музеј.